беше спровоциран от страна на Лозаровска. Аз, когато разговаря с тези партия за свещек, дадох им информации на това, дека очекувањето да споделяните приходи по 12 милиони евра се паднати на 6,5 милиони евра. Се изнесува нещо над 20% реализация. И кажам дека преностите, които овде ние трябва да не се коментираме, се дължат на това дека Битола като община е ставена на апарат за решение. Стана възбор за коматозен офицер. Пари нема, инвеститори нема никой желба да инвестира. Аз нема да коментирам от почиста на колежката за работувањата кои ще ги кажа, да ги напоменам незимните работувања во јавниот сектор. Иако за службата да работам. Но ќе отвораме на друга приказка од страна на инвеститор, а ќе се ставам себе си во центарот на таа приказка, јас да ви доловам како од страна на човек кој што не е партиски ангажиран, а сака да инвестира во општина Битола, млад човек кој што може да отвори бизнес, тоа не е дозволено. На 24 март 2013 година завршија локалните избори, го добивме мандатот со вектиците кои што седиме во овие купиот. На 25 март 2013 година јас добив отказно решение. Со образложение дека не се повеќе потребен, моите услуги не се потребен во фирмата во која што работам. Притисокот беше направен од Министерството за земјоделие врз газдите на фирмата во која што јас работам. Јасно и гласно. Разговарано беше со луѓето од Министерството за образование, од Министерството за земјоделие и беше кажано сумна точката за инвеститори по однос на третиот квартал и зошто таков е буџетот и зошто се тие приливи. Сега, после тоа, јас отворам приватна фирма со колега мој од Грција. Правиме за 3 месеци огромен обрт, затоа што има потреба од нашите производи на македонскиот пазар, за 3 месеци фирмата е затворена. Отворам фирма со турски инвеститор. На турскиот инвеститор затоа се бројките тука. На турскиот инвеститор господинот Мончановски му имаше јавен бриж, секретарот по општината и го избрка, човекот се врати назад. Така се третираат инвеститорите во општина Битола. Отвори трет приватен бизнес. Со луѓе од Австрија, од Виена, кои што сакаат да инвестираат тука. Најдов локација, обезбедив сервис, обезбедив луѓе кои што ќе работат, 8 луѓе, 4 со семејна продажба, 12 луѓе за почеток. Плативме франшиза 80.000 евра, за да добиеме дозвола да работиме на македонскиот пазар. И знаете што се случи? Кога се враќав на граница, мојот пасош беше во црвено. И луѓето откажаа после платени 80.000 евра да прекинат инвестицијата во Битола. Затоа ни се бројките во кварталниот извештај вакви какви што сте. А почитувана колешки орган, ако вие мислите дека некој во јавна администрација, некој вработен во јавни предпријатија или во државни предпријатија што добиваат пари од буџетот на Република Македонија, ќе може да си ги задржи своите плати без активност од приватен сектор, страшно се лажи. Зборувате дека во Битола е намалена стапката на невработеност. Дали знаете кај се вработуваат луѓето во Битола? Во две поголеми компании. Едната компанија е компанијата Кромберг и Шуберг, по која што работат оние и другите, и Ред Битола, по која што работат оние привилегираните. Затоа што никој од ДПМН не работи во Кромберг и Шуберг за тие плати кои што ги или така е. Така е, да видите. Значи, со оглед на тоа, дека ние како општина и како влада ја поддржуваме Кромберг и Шуберг од наши средства, од буџетот кој што го полниме сите ние, вклучително ние во салата, треба да знаеме со кои пари ние финансираме во Кромберг и Шуберг. Јас поднесов барање за општина Битола, користејќи ги законските мерки кои што ми даваат можност да видам увид во трошењето на општинските пари, тоест поддршката за приватните компании. Јас таков одговор не добив. И беше посочено да го барам тоа од влада. Го побарам. Одговорот од нивна страна беше дека тоа е деловна
државна тајна, ние не смееме да знаеме колку пари општината инвестира од Роберт и Шубер. Од друга страна, следејќи ги бројките повторно за кварталниот извештај, и зашто имаме толку малце прилив оваа година од очекуваните средства, само ќе ве потсетам дека инвеститорите во АРМ вложија 5,2 милиони евра за комунали и да се обезбеди простор таму така како што треба да се обезбеди, како што имаме потпишано договор. А од друга страна имаме инвестирано 118.000 евра. Значи 5 милиони евра ги нема. Од расправата на колешката Карапашовска можехме да добиеме информација дека 2,нещо милиони евра се инвестирани во Роберт и Шубер. Каде е остатокот до 5 милиони евра? Никој тоа не знае да го каже. Никој не ни сака да даде информација каква е сумата која што ние сме ја вложиле. Ако е така, ако нашиот град расти, ако сите луѓе се вработуваат и се средни од платите кои што ги земаат, зошто ги имаме овој економски раст кој што ги имаме во Битола? Зошто во Битола не се инвестира? Дали знаете која е цената на недвижностите во Битола? Ја нема, никој не тргува за недвижности. Јас живеам во брусничка населба. Од мојата куќа до педагошка е празен простор. Празен простор од 2 километри. Кој што е, ќе помам наредната година 37 години, се нема изградено ништо. Значи во град кој што се наоѓа втор град по големина, во држава кој што е економски тигар на Балканот, економско чудо во Европа, да не се изгради ништо изминатите 40 години е страшно. Тоа го покажуваат и бројките за кои што ние денес ја расправаме, а за кои што вие неќите да ги гледате. Кажувате приказки, буквално приказки, добро ситуирани на државна сметка. Излезете малце надвор од комфорот кој што го обезбедува за месечното задолжување на владата од 115 до 150 милиони за да се поделат плати, пензии, субвенции. Пробајте да работите во Македонија приватен сектор, па да ве видите. Да, може да се работи приватно, како што каже колегата Козаров, ако земјиште кое што вреди 6.000 евра, да купите за 15.000 евра. И тие 6.000 евра наместо сега да ги видиме тука, од третиот квартал од извештајот, или во буџетот да ги гледаме, или ги нема. Така се работи. Таа е реалната состојба во општина Битола, таа е реалната состојба во Македонија. И тоа е благодарение на вас. Тоа е благодарение на вас. Вие во општина Битола сте трет мандат, го завршвате третиот мандат. Тоа се 12 години. 10 години сте на централно ниво власт. 10 години. Човекот кој што водеше државата, сега ја води партијата, е на власт до 1998 година. Не разбравам за бројките. Точно ви кажам бројките. Ви кажам причините зашто се бројките. Што е проблем со бројките? Тоа да дискутираме. Како нема врска колешка со буџетот? Не, јас ви кажам зошто од мој личен пример треба да има пари во буџетот. Па за буџет расправам јас, затоа што јас треба да ополнам буџетот, зашто Ајде, пауза, ще 5 минути малку да се смират платите. Продолжам со разговор, не сум завршен. Пауза 5 минути.